Судскиот процес се води за 27 април конкретно, за изјава дадена од страна на Стоилковски го тужите. Сметате дека ќе ја добиете оваа пресуда? Судот тоа ќе процени дали ќе ја добијам или не. Како добивте најмала затворска казна за 27 април? Јавноста цело време тоа го прашува и токму поради тоа се судите, затоа што па Стоилковски рече дека ќе добиете и амнестија. Јас амнестија немам добиено и затоа е тужбата, бидејќи господинот Наум Стоилковски ме клевети, образложив пред судскиот совет, ама бидејќи постапката е во тек, не можам, ќе имате судска пресуда. А како добивте најниска казна во 27 април процесот, дали знаете? Јас сакам да, во врска со 27 април сакам да кажам, ниту сум бил во собрание, ниту сум преземал било каков напад према пратеници, физички лица, новинари. Јас на 27 април бев околу собранието и известував тогашната Управа за безбедност и контраразузнавање.